Владена. Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на ТВ Дуелот Само вистина. Наши вечерашни гости, како што најавив некаде пред крајот на централното издание на дневникот на канал 5 телевизија, се господата Зоран Иванов, новинар, познат во јавноста, и господинот Филип Петровски, представник на демократската фракција на ВМРО-ДПМН, меѓутоа и на оној кампус би рекла бойкотира, представници на две спротивставени тенденции во општеството, едната која што вели дека треба во НАТО и во Европската Унија и треба што побрза имплементација на договорот од Преспа, и друга тенденција која што е против договорот од Преспа и уставните измени што произлегуваат од него. Тие еднаш веќе ни гостуваа во Самовистина, но еве им нудиме простор и благодариме ви уште еднаш што прифативте да дојдете и да ги спротивставите своите позиции. Практично еден римеч од порано, ќе видиме дали Филип прифатил нешто од советите на Иванов во минатата емисија, и дали може би нешто се обистинило до она што Филип го зборувал во минатото издание. Како и да е, почнуваме веднаш. Јас, Петровски, ќе почнам со вас. Да. Кој и зошто вчера не му дозволи на Филип Петровски да говори на протестниот митинг, бойкотиран против уставни измени, и не само што не ви дозволи да зборувате, мислам, сепак сте ви еден од фронтмените на бойкотирам, и практично не ви беше дозволено нити да припарите до сцената. Не, тоа е фейк нјуз или лажна вест, лиферувана од кампусот на Мицковски и Тодор Петров, кои што се узурпатори преку нивни ситни пиони, да речеме ликот Горан Костов, кој што е, верувам, никој од вас не го знае, кој што се представува дека го измислил, бойкотирам, и ради него македонскиот народ бойкотирал. Не е точно. Значи, се направи еден хостайл тейковер, или насилно преземање на она што беше движешка сила на македонскиот народ. Значи, тоа што беше бойкотот успешен на 30 септември не е поради мене. Не е поради никој од овие што беа вчера на бина. Тоа е поради општото чувство на македонскиот народ да го фати правецот кој што на него му одговара согласно македонските национални интереси. Јас ви кажав две емисии наназад, кога ви реков, ајде да земеме камера и да одиме на Партизанска улица и да направиме едно објективно истражување на јавното мислење, ќе видите дека не се усогласува со лиферираните анкети кои што велат толку и толку проценти го подржуваат овој процес. Значи, имавме едно тотално расцепување во правците, а вчера имаше само една кулминација која што се одвива година дена. Година дена. Не, рековте фейк нјуз. Што да, е фейк нјуз? Дека тоа сакавте да се качите на сцената или не, бидејќи се виде госпожа, по видеата. Госпожа Мирјана, јас дека нешто има некој за туркување. Мене ме повикаа да се качам на бината, од бината попот ме повика, попот Ивица, таму имаше луѓе тоа гледаат. Презвитер ке. Презвитер, да, добро. Јас не ги разбирам поповските функции. Човекот е свештено лице, ме повика, ние се знаеме од 97-ма од протестите со него. Он беше близок до нашиот шатор. До него стоеше Петров. Тука имаше едни играчи кои што буричкаат, но суштината што е, не е битен вчерашниот настан. Во оваа година ние имавме прв голем митинг во февруари, кога паѓаше снег, кој издржа народот. После имавме многу голем митинг во јуни, кога се потпиша преспанскиот договор или грчкиот договор. Имаше митинг на 30 септември и имаше вчера митинг. Една од носечките карики на сите тие митинзи е Тодор Петров. Тодор Петров во февруари... Не сакам многу кога се споменуваат значи, имиња кои што не се присутни овде. Дозволете ми, ве молам. Ако е маж, он или било кој од бината вчера треба да биде овдека или во било која телевизија во живо, за да се разбереме пред македонскиот народ. Затоа што шират лажни вести со порталите кои што се под контрола на Мицковски и го доведуваат во заблуда народот. Јас сум тука и можам да разговарам со било кој од нив. Споменавте Мицковски, меѓутоа знаеме дека не се организатори во ВМРО-ДПМН, не ова вчера 84. Не е точно. Не е точно. Госпожа Мирјана, јас имам разузнавачка мрежа внатре во ВМРО-ДПМН. Добро, ние немаме. Јас читам од она што велат дека има 84 НВО партии, има некој тука 80 субјекти. Во блокирам, во бойкотирам нема структура. Бойкотирам е една
недефинирана структура, која што намерно е така направена од страна на Тодор Петров, за да може да се злоупотребува народното незадоволство, за да не се знае кој што организира. Значи, има многу што сакам да ви кажам. Но основна работа е дека цела година тоа лице со иницијали ТП го блокира обединувањето на сите македонски, патриотски и, ако сакате, десничарски структури кои што го изразуваат незадоволството. Прво тоа беше за промена, односно за воведување на двојазичноста, а после беше и за промена на името. Сака ли некој раскол, условно речено, во тој македонски кампус? Затоа намерно го вела македонски кампус. Не ли гледате што прават? Циркус прават. Циркус прават. Ние одиме на терен, се бориме таму кај пратениците, оди автобус, се прават активности. На крај Тодор Петров ќе тупне бина и ќе искочи он дека правил нешто. А ништо не прави. Вчера најави дека ќе прави блокади на улиците. Кај се блокадите денеска? Значи, сакам да ги отворам работиве. Македонскиот народ има право да знае што се дешава затоа што го бомбардираат со лажни вести. И уште еднаш ќе кажам, ако има маж таму, од таа бина, или жени, солза, било кој, овде када дојдат, или било која телевизија, пред било кој новинар, во било кој формат, ние мора да ги отвориме овие работи. Прво во февруари го тргнао Лунчев од бина. Кој им смета, кој мисла дека нема да збори промицковски, таму го тргат на страна. Мислите ова дека е тоа? Ке развиеме ве оваа теза што ја наметнавте? Јас на почеток го сакам и на господинот Иванов да му дадам збор. Господин Иванов, еве, на што се должи ово и, како да кажам, ово искричење во македонски судир, ли како да го наречеме? Анимузитет, нетолеранција, нетрпение? Идеолошки ли е судирот или расепот што се прави или не? Не, прво идеолошки не е сигурно. Ова што се случува сега, вамо сега, да. ВМРО и да не ме свати некој погрешен, да не се налети сателитите околу ВМРО, кои тежнеат да влезат натре, да преземат таму власта. И мислам дека тоа е вистинската борба. Не е борбата за престолот во ВМРО ДПМН на площата и на митинзи, туку борбата е таму внатре, меѓу членството, меѓу симпатизерите, во обштинските организации, таму треба да се изборат луѓето кои сака да преземат, условно да речам, власта или водството на ВМРО ДПМН, зашто се покажи и ова вчера. Ако не стои голема политичка сила во Македонија, едно од двете, условно да речам, вие рековте дека ова се македонско-македонски работи, не мислам дека се тоа македонско-македонските работи. За среќа, македонско-македонските работи се преместија од площадите, од митинзите, од партиските штабови сега во Собранието. Сега во Собранието. Но и овие експоненти што ги гледавме вчера, значи представници на ВМРО, ДПМН, официјално не стои за тие протести. Бидејќи ако таа партија стоела за тие процеси, претпоставувам дека ќе нема толку дивергентни ставови внатре, ќе нема. Не, тоа е моето гледање од надвор. Филип Петровски, доктор Петровски рече дека има свои инсајдерски информации од натре од ВМРДПН. Јас нормално ги немам, не ми ни требат, но јас толкувам од манифестации што од надвор се случуваат. Ако ВМРО ова го организираш, може да го организира без Филип Петровски, без тоа движење, нели, кој е против актуелното раководство на ВМРДПМ. Но факт е дека ВМРДПМ не излезе да извади 50-60 тилјади луѓе надвор. И не може. Така. Сега во моментот не може. Тоа е војно гостување. Значи, еве, Петровски сам доаѓа до мојата поента. Ако ова раководство на ВМРДПМ го нема тој авторитет меѓу членството, меѓу симпатизерите, меѓу граѓаните, да не може да мобилизира нешто за некоја цел, камо среќа тоа да е за интеграција, не за неинтеграција. Иако, како велат сега од авион, се гледа дека актуелното раководство на ВМРО да помене полека ретерира и дека полека се приближува кон собраниското мнозинство на некој начин со ова премолчно неактивирање на линијата. Или кон решавање на проблемите, на прашањето во собрание. За жал или за среќа? Јас мислам за среќа, се едно. Но да му реплицирам само на Филип Петровски. Јас го разбирам неговиот и револт, и разочаранство вчера, таа поделеност и така натаму, бидејќи нема единство. Дали е тоа Петров, Солза, Петко, Петкана, не знам кој е виновен, тоа ќе морате таму самите да си го решите, инако ќе морате вие сами да организирате митинг, да си направите бина и да ги изнесете своите ставови пред македонската јавност, пред граѓаните, нели? Може би на наредниот митинг ќе соберете повеќе. Значи, не се ставам на ничија страна, само од надвор, како некој проследувач на политички процеси и активности, можам да забележам и на некој начин субјективно да заклучам дека водството на ВМРО да помене не стои за тој вака организиран собир, не стои, туку
и да стои на некој начин, со некој крило или со некој сигнали, дозволите уште да ќе завршам, или со некој сили за нешто сепак надворно се случува, како отпор кон уставните промени, мислам дека полека ретерираат и тоа мнозинство, благодарејќи на ВМРО ДПМНЕ во собрание, ќе се зголеми во натаму. Не. Ова е таа двојна игра. Господине Петровски, што мислите вие? Ова е таа двојна игра. Дозволено, недозволено. Зошто некој се плашеше, па вчера не ви даде збор или слободно да излезете на бина? Не, не сум битен јас. Се плашат од тоа што ќе го кажете, располагате со некои информации што може би... Јас можам да додам кај вас. Имам две видеа, вчера 50.000 прегледи имаат на Facebook. Јас имам доволно широк екран и поврзаност со тие што ги интересира што мислам, да може да ме гледа директно мене. Не ми треба бината на Тодор Петров и на Мицковски. Суштината е друга. Значи, по идењето на Мицковски во Хелсинки, тој му ветил на Хан дека нема да прави обструкција на грчкиот договор или преспонскиот договор, и тоа Хан го напиша, нели, на твит, а што, дека, што дека значи, е задоволен. Тоа нема да прави обструкција. Еве сега ќе ви тоа кажам. Значи дека не ги руши. Ама дозволете ми сега. Значи тоа, јас тоа значи дека не го урива договорот. Дали така тоа значи? Е. Па така е. Па, е значи он му изразил на Хан дека ќе биде кооперативен и нема да го урива договорот. Тоа значи, што значи? Дека Зоран се согласил. Христијан Мисковски работат сега приближно на идентична агенда. Што имате точно вие против тоа? Еве сега ќе ви кажам, дозволете ми. Значи тоа е проевропска, проинтеграцијска агенда и така натаму. Тоа, тоа што го имаат. Тоа се би го ставил јас во наводници, затоа што ви кажав и во претходната емисија дека на 30 септември народот се произнесе за нешто сосема друго. Толкувањето да се многу различни. Репетицио ест матер студиорум или повторувањето е мајка на знаењето, да повториме дека од прошлата емисија, да се надоврзам, ако не се точни, не вреди повторување, не да ги повториме. Значи, три прашања имаше поставено на 30 и народот ги одби тие три прашања. И тогаш ви тврдев и сега ви тврдам. Народот треба да се праша. Иванов, ама ме прекинувате сега. Ако сакате така да ја разговараме, ама не, народот ги одби, да. И референдумот беше наместен и во меѓувреме пројде месец дена од нашата емисија, 31 ден од претходната емисија наша тука на нас двајца. Добре. И нема никој одговорен за полнењето на кутиите на 30 септември. Нема пријава од никој. Нема правна држава. Не мора да има пријава за Арачиново дека е полнета кутијата. Тоа... И малите деца знаат дека Арачиново и Сарај не се 100% за Европска унија, туку дека се полнети така, кутиите. Така, ве молам. Ама ве молам, сега ова е тактика за да ме одвлече од тоа што сакам да го кажам. Дозволете ми да го кажам тоа што мислам. Дека не сме правна држава. Океј, не сме. Не сме правна држава. Но не што има држава... потреба ја или вие да го пријавуваме Рачиново дека е наполната кутијата? Ама, како... Во една правна држава се отвара кутијата? Кој да ја отвори? Врз основа на Државна изборна комисија? Врз основа на статистичка аномалија? Сите гласале 30%, во Рачиново гласале 95%. Добро... Што тие ли се сите за Европска унија таму? Тоа не е работа. Никој не се пожали на гласањето, не постапиле институциите. Тоа е, дозволете, тоа е уште еден дополнителен проблем. Двојната игра на Мицковски. И пак ќе се вратам на... Вие како граѓани сте можеле да поднесете, Филип Петровски. Вие како фракција во ДПМНЕ можете да поднесете приговор за гласање. Партијата. Јас го кажав доволно јасно. Ама и вие не сте го направиле. Дека фалсификате изборот. Па што сакате повеќе од ова? Тоа значи... А јавен глас... А чекате малку, обвинителството... Не, вие дозволете. Обвинителството нема ли обврска по допрен јавен глас? Ова не ли е јасен стап? Дека се наместени изборите во и дека не се европски средини Сарај и Арачиново, како што изгледаат на резултатите. Колку има допрени гласови, нема толку обвинители за да постапат по сите случаи. Друга не, не има одговара. Дали... Затоа што политички е конјуктурно да се затвори случајот за 30 септември со лажните бројки. Добро. Знаете и вие и јас сакате дека да немаше 36% излезени. Ке ми дозволите ли да кажам на ВМРО, да помене, за... Заедно го замолчаја за неправилностите на референдум? Јас се сомневам дека политичката врхушка околу Мицко, па јас сакам да го кажам тоа, ама вие не ми дозволите. Ајде, повелете, кажете значи, до оние што ги имате дека има Белата палата, врхушката од Белата палата, која што има замрзнат имот од случајот Талир на СЕО, е замолчена затоа што е под закана и дека имотот ќе биде одземен, затоа што нели обвинението е за нелегално финансирање на партија, и дека дури може би партијата ќе биде забранета. Колку е, кој е тој толку моќен во држава што го замолче едно ВМРО ДПМНЕ? Најкрупната, најголемата, најбогатата партија. Кој е моќник во државата што тоа го направи? Еве ја ќе ви кажам кој е. Ако има таков човек, па лалдека му е. Или таква таков опција. Па тогаш дајте нека се расформира ВМРО ДПМНЕ, нели?
Па знам, тоа е идејата на левицата и тоа би било исто вака и голема радост веројатно и за вас. ВМРО ќе обстои, но нас... не знам дали како ВМРО да помане. Сега дозволете ми да ви објаснам тезата околу ХАН и ветувањето дека ќе биде кооперативен во Хелсинки на последниот конгрес на Европската народна партија, каде што буквално ставот на Мицковски дивергира од ставот кој што го имаше вчера членството кое што беше изнесено на митингот. Значи, што се случува всушност? Членството се вежба, затоа што он мора да им вети на моќниците од Европа и на оние структури кои што може да го прегазат преку СЈО веднаш, дека ќе биде кооперативен. И јас сум убеден дека неговите ставови се на иста линија со тие моќници. А вашите он кои се, Петровски? Ама дозволете сега да си ја завршам мислата. Моите ставови се многу јасни, Иванов. Ајде, кажете ги за да ги знае водството на ВМРО да помене. Не, не, не сакам да ги знае цел македонски народ. И ги знае. Моите ставови се јасни. Јас сум против промена на уставното име. Јас сум против бришењето на АСНОМ. Јас сум против запишувањето на Охримскиот рамковен договор во преамбулата. Јас сум против тоа да се менува основата и суштината на државата која што беше создадена во Прохор Пчински на 2 август 1944 година. Сакате ли да ви го цитирам Брашнаров? Не, нема потреба. И неговиот говор. Вие ме прашувате. Значи, цело време ме прашувате и јас сум тука да ме говорам. Моите ставови се јасни. Мораше да се бара друг начин. Неспособната и корумпирана политичка елита и од лево и од десно ја доведе Македонија на колена без избор. И сега се принудени да слушаат. Истото го прават и пратениците. Во ходник ви кажав дека еден од пратениците ми кажа, кој што гласаше за отварање на уставот, дека му се закануваат со 20 години затвор. Тоа ли е демократија? Истиот тој мене ми кажа дека не било тоа точно. Се едно. Не. Тоа како и да е. Ајде. Сега Петровски, сега јас ќе ви кажам некој карикирате, карикирате. Сега карикирате. Ајде. Кажете па ќе почнам со не сте коректни, не сте чесен. Добро, не ме обвинувајте за тоа. Не. Јас бев кај тој пратеник во присуство на полиција со хеклери во раце, кој што има наредба да пукаат. Еве, пријавете го тој пратеник. Има институции и држава. Зашто да го пријавам? Да го пријавам дека дека го притискаат дека 20 години децата нема да гласа, дека гласот не може. Значи сите ваши докторе Петровски тврдење сега дека се менува името на државата, дека се менува што рековте идентитетот, дека АСНОМ се брише, дека АСНОМ се брише. Не гледа се бришат одлуките на АСНОМ. Значи, одлуките на АСНОМ никогаш не биле објавени во Уставот на Република Македонија. Тоа кажете го на јавност. Не, тоа е основа. Значи, вие вака се рековте, се бришат... Што зборувате вие? Па вие знаете дека преамбулата од 91 година да се повикува на решенијата. Ај, добро, да не се изрекуваме во збор. Мора да бидеме прецизни. И значи, за гледачите е многу тешко. Ова е јавен медиум и јавна дебата. Не гледаат луѓе. Петровски сега пред една минута рече дека се брише АСНОМ од Уставот. И добро да запомнете. АСНОМ никогаш не бил содржан во Уставот. Одлуките на АСНОМ никогаш не биле содржани во Уставот. Никогаш. Никогаш. Тоа го знае. Дозволете. Не. Значи сега ја доведувате во заблуда македонската певност. Не, вака. Дозволи да завршам. Ни решенијата не биле никогаш објавени во Уставот. Никогаш решенијата. Таму стои според решенијата на АСНОМ. Значи според решенијата. А што решенијата не се објавени? А што беа? Дека се формира држава на македонскиот народ. Значи, ајде, нека мира, многу е битно ова. Не, битно е ако нека да заврши, па вие ке... Ама и мене да не ме прекинува после Иванов. Може, ке молча. Јас не го прекинувам, ја не може да прекинувам. Значи, бидејќи и лошо за гледачите, не може да... Гледам и многу, не само сега Петровски, во многу дебати, АСНОМ е загрозен, се бришат решенијата, се бришат одлуките на АСНОМ и така натаму. Тие одлуки во АСНОМ, во Уставот, никогаш не биле објавени. Спомнато е само во преамбулата сегашна на Уставот, во два наврата, дека според решенијата на АСНОМ и се прави тоа и тоа и тоа. Се менува сега место АСНОМ да се спомне со да се поврзе со одлуките, се поврзува со на прогласот се повикува така. Така. Значи не е тоа. Второ, дека се менува името на Македонија за внатрешна употреба, добро, ние дома може да стане. Прво треба се објасни, да се уште еднаш каже дека се прави компромис. Се ова што се прави се вика компромис со нашите соседи Грција со една цел, за нешто да се направи друго, да се отворат интеграциите. Но иначе, има граѓани во државата Иванов што сметаат никој... дека не треба таков компромис да се направили дека тој компромис. Ма тоа е легитимно, затоа сме плурално и демократско општество. Нека си решат во крајна инстанца, бидејќи референдумот беше консултативен, ќе си решат избраните народните избраници во парламентот. Дали некој некому прави притисок? Дали некој некого ценува? Дали некој му се заканува со затвор и така натаму? Не велам дека нема такви појави.
Дури верувам дека нешто има можда, но има институции, ако сакаме правна држава, нека се ги пријават. А сега рековте дека но, нема правна држава. Но добро, тие да го јавно и рекоја дека немале притисоци, сега но, добро, не навлегувам, се ете, е релативно. Немам што друго да кажам. Значи, кога зборуваме овде пред јавноста, да ги вадиме аргументите. Така не се бришат ова одлуките на основ, не се менува името, нели, се додава географска одредница и така натаму и тоа. Тоа треба да се кажува со цело име, со поднети и со прирок, целата мисла, не од контекст вадење. Океј, ете толку сакам. Ајде повелете, да, повелете. Значи, не, нема прашање. Не се сложувам. Не, јас сум согласен. Јас сакам да си го кажам моето мислење. Значи, прво и основно, вие заборавате дека ова преамбула не е првата преамбула од 91-ва. Ова е преамбула од 2001-ва. Ако се вратите на оригиналната преамбула која што сите сакаат да ја заборават, се гледа колку всушност се прави дисторзија од историските одлуки на основ до она што ќе биде ако се внесе Охридскиот рамковен договор. Сега, некои пратеници на Мицковски вела дека требало Кресненско востание и не знам што, за да имаат оправдание да се приклучат и тие да гласат, од проста причина што и тие самите не знаат што да прават, бидејќи немаат храброст да поднесат оставка. Година дена ги повикуваме да поднесат оставка и ова немаше да се случи. А првата преамбула за која што збориме е извлечена од одлуките на основ, не од прогласот на основ. И има голема разлика. Која преамбула? Одлуките... 91-ва? Да. Одлуките... Помина тој устав е. Ама како помина? Немаше од дамна. Како... Ама... Имаме 2001-ва ама... устав. Па значи не важи ни основ, така? По оваа логика не важи основ, не важи Кресненско, не важи ништо. Не... И доаѓаме... Филип Петровски, сег... уставот од 91-ва година пак не постои. Пак ме прекинувате. Не, викате... не постои ама тој устав. Ама зборувате за нешто што го нема. Не сте колегијален. Ајде, нека докажем. Воопшто не сте колегијален. Значи, едно ќе избришеме, друго ќе избришеме, трето ќе избришеме и ќе дојдеме точно на оно што го зборам како теза у последните 5-6 емисии, дека ќе ни направат нов идентитет и нова историја од ден нула. Тоа е всушност и целта на грчкиот договор. И затоа се противиме. Ние сакаме да имаме извлечено историска вертикала од каде настана нашата држава. И дали е нашата историја од сега? Оти албанците, знаете што викат кога дискутираат со мене? Отворете кај мене на профил. Немојте да не напаѓате, ние сме автоктон народ. А со новата преамбула македонците се нов народ овдека. Каде тоа се? Е, овде баш во преамбулата кој што се воведува. Граѓани на Република Северна Македонија. Извини, е, сега. Вака си доктор на науки и политиколог, ама вакви тези... Не ви одговара да ги слушате, не така? Не се работи ама дали... Не ми одговарат, Ивана. Мене уопште не ми е бито дали... Ама што има мене да ми одговарат и не ми одговарат? Зборуваме за објективност и за стварноста. Така стварноста е. Е, вие ми зборувате така за уставот од 91-во. Па земете го уставот од 45-та. Па зошто да не? Земјата. Што се вратат на Руста? Што се бара? Имаме договор, имаме друго. Се бара бришење. Државите, светот, цел еволуира. Значи ние од 44-та откако е формирана, нели? Република Македонија, да, со разни премиси на низиното политичко уредување од народна па социјалистички, не знам како. Таа еволуира. И сега сме дојдени до оваа луци. Тука ги водиме копијата. Дали треба по овој пат, по овој пат или да застанеме кај што сме? Вие сте да застанеме тука каде што сме. Бидејќи овие промени што сега се нудат, учително преку референдумот, уставот и така натаму, вам не ви одговара. И тоа е легитимно. Јас тоа го поддржувам вашиот став. И тоа го поддржа народот затоа што 30 септември. Е, сега пак се враќаме 30 септември. Па тука е 30 септември. Значи не смееме ни ден назад да се вратиме. Значи помина 30 септември. Ама вие мислите дека еволуира? Ја мислам дека дегенерира. Не, како не гледате? Со ваши термини, не, ако како не гледате да дека двете што? Најмоќни политички групации во Македонија, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ВМРО-ДПМНЕ, двете се во колизија сега со што? На маргинални теми, но се единствени, единствени, почекайте уште малку ќе се покаже. На уставните промени. На уставни не, но на уставните промени како можност да се реализира компромисот кој ги отвара вратите за... Не, јас тоа не го негирам. Па то, и што е проблемот сега? Па проблемот е значи, што народот не мисли како овие две структури. Кој... И се виде не, на 30 Петровски, Филип Петровски, народот на избори ќе си изјасни. Ќе си се јавите на избори. Па што не, чекате, не, ќе си добиете 400-500 јади гласови. Ќе си го промените уставот, ќе си го прекинете договор. А така за фирм вие. Немојте да карикирате. Ја знам вашата... Да добро, што нема да зборам. Во декември 2016 народот не гласаше на избори за промените.
promjena. Nijedna partija ne izlaze sa programa da kaže ako glasate za nas i ni dadete pratenici, nije ke vi go smenim imeto i ke go izbriše masno. Neka iskočati SDS i sada samo da go kaže to i Vomaro da vidime da li će ga podržati. Ne si vo pravo. Pak je manipulacija. Kakva manipulacija? Programite na dvete najgolemi politički partije što ih spomnam. Što stoji? Programite, što stoji? Otkako postoje? Što stoji? Promjena na ime? Evropsko nije NATO. Evropsko nije NATO. I vtoro. Pa vored? Stoji dogovor... Pa niko nego spori to. E, pa što je sporo? I stoji dogovor sa Grcima. I vi mislite da je vored da se promeni ime to bez da se proveri to na parlamentarni izbori? I od korumpirani politički eliti, od koji što pola pratenici se vo zatvor i pritvoreni su zakani po 20 godini zatvor. Čekajte, dajte da izbereme narodni pratenici koji što ne se pod zakana na zatvor. Pa dobro, imaš izbore, izbor izbore. Pa sega se pod zakana Luđevo. Petrovskere, da li vi pređete na oko? Pa neka izlazat, neka prijavat, neka kažat, nije sme pod zakana. Kako da prijavat, duše im se trese, policija su hekleri i čuva doma. Pa šo mažiš da se toga što vije političarite i ti veše pratene? Hrabrost, pa vidjeli neka stoja. Pa nema maži. E pa sve što da... Nema maži, za žal. Prodlužime na tamo, Petrovski, da li smetaš deka ova što se obezbedi dvotretinsko mnozinstvo, nečija matematika ja naruši? I da li se očekuvaše pred vreme i parlamentarni izbori, među drugoto, i da se potvrdi podrškata u javnosti? To se... Eve, i dobro, imame kampus što je za ustavni izmeni i za podrška na prespanskiot dogovor ili dogovorot od prespa. I što se ovoj kampus, ko što Eve, ne je jedinstven? Kako će go mobilizirate makedonskoto tkivo, uslovno rečeno? Pa многу просто, значи тоа што ви го зборам. Идејата е сношти и социјалните мрежи врие од луѓето кои што доаѓаат и се да речеме за таа опција бойкотира. Па ние не можам да стигнам до тоа што се случи всушност вчера. Ајде докажете. Да ви го кажам тоа. Значи луѓето беа членството на ВМРО беше ставено во автобуси. Ги имам пораките. Правени се списоци. Којот битола, којот прилеп и така натаму. Луѓето дојдоа на митинг против промена на Уставот со тајна агенда пратени од врхушката на ВМРО, која што се крие и не присуствува. Значи, врхушката му ветува на Хан едно, а на членството друго. Зошто е тоа така? Ако ми дозволите... А на теренот работи нешто друго, исто како што беше пред референдумот, не се е официјално за бойкот, ама на теренот се работи за бойкот. За промена на името и ќе го одмолчи тоа, како што ја одмолчи и двојазичността и се друго. Но она мора да го држи членството во кондиција, затоа што членството е на граница на попуштање на нерви и нема да остане никој позади Белата палата. И они мора да го вежбаат. И вежбањето вчера беше неуспешно. 5-6 илјади луѓе имаше на митингот, а збореа 50 илјади дека ќе имаат. И затоа викам дека не може ни да повлечат луѓе. Оти голем дел од луѓето ја гледаат заблудата. И на крај, зашто се створи таа фрустрација кај што настана судир меѓу групите на некој начин со кошкање? Кој што иде према мене? Значи, луѓе од ВМРО го обезбедува митингот. Тоа беа луѓе од Тетово во жолтите тие. Ја ги знам 20 години, тоа се членови на ВМРО. Да не ги кажувам по име и презиме. Луѓе од обезбедување на Груевски беа на обезбедување на митингот. Они тргнаа на мене. Трет пат оваа година тргнуваат на мене. А сакате да кажете и госпожа Мирјана во бегство организирал нешто? Не, тоа е таа структура која што ја познавам ја. Ама и ти си таа партија пред Петровски. Дозволи сега, Иванов. Значи во февруари на оружен имаше на мене. Решете го тоа, внатре во ВМРО да помене. Ти си таму. Друго сакам да ви кажа. Вие сакате да чуете што се случи вчера или да разговараме. Ајде, имаме уште неполни 2 минути до паузата за реклами и да кажете па со другите микроди. Јас мислам дека политиката не смеја се води тајно, зад кулиси и со византиски игри. Народот има право да знае што се дешава и во левицата и во десницата. Ира му се најави промена, има бришење на основ, па и правење на митинг како се прави. Добре, е сега дозволете, дозволите се ова емисија и се обративте до народот, му кажавте дека народот е манипулиран, така? Тоа народот добро знае. Не, напротив, и овие емисии постојат за граѓаните и за нашите граѓани. Ама се изјасни народот на 30 септември и тој факт е непобитен, не можете да го сметате. Правите вие вчера што вчера кај настанок. Хајде нека се доискаже па пауза за новинар, сака да ме испрашува. Значи вчера кај настана главната конфронтација? Конфронтацијата настана на оние доле во Моровци 90% и овие горе отпадоци од СДС. И оној, оние луѓе кои што се качени таму горе, кои што го манипулира, значи ги чуваат луѓе од ВМРО, од Намицковски штабот, насилници, кои што не прв пат ме нападнале вчера, само што имаат среќа што не реагирав ја и моите луѓе беа присебни, зашто не кефме да настане конфронтација со физичка пресметка, а можевме, но не сакавме. А горе стојат
Солза, Палчо и другите. Добро, кои сепак, што... тоа не би оделово корисна никого. Да и таква слика да, да се испреке од Македонија не е добро, не, не, не. Да речеме. Они сакаат да ме представат мене или некој друг таму, дека им пречи. Но не им пречи тоа, им пречи дека всушност се поголем е расцепот и они вчера си правеа политички митинг. Нити збореа за цени на гориво, не знам што им сметало. Буквално Солза и Палчо ги спремаа како лево и десно крило на Мицковски за избори. А избори нема ни да има, нити има најава. Значи, беше злоупотребено членството и затоа е фрустрацијата голема кај членството. Погледнете ги само социјалните мрежи како реагираа луѓето после митингот. Разочаран сум, зошто дојдов, што беше пораката, дојдовме ли да ги слушаме ја изрези Ѓурѓо и да гледаме петарди и не знам какви работи и дали дојдовме на концерт. Добро, тоа е ова луѓето, продолжение на она што се случува во партијата и ВМРО-ДПМНЕ веќе подолго време, така. И меѓу другото, горе од луѓето што беа на бината. Пуштаат пораки и пишуваат на луѓе кои што послом ми ги препраќаат на мене и тие ги имам, кои што шират невистини дека сум ја псуел Арнашијак и така натаму. Не е точно тоа. Нека извадат снимка или нека дојдат да ми го кажат во очи, затоа што таа византиска игра работење позади, ќе ти пишам на телефон, ќути си, ќе ти кажам што како, таа доведе до расцеп и до нервоза кај луѓето. Вие повикавте на единство, очекувате ли дека тоа ќе се случи? Вие и подолго време повикувате единство, госпожа на единство Мирина, и со врхушката што велите на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа тоа не ви подаде рака. Ама не подава трака како демократска фракција на ВМРО. Не подава трака затоа што се корумпирани и фатени и пратениците и врхушката, но членството не е такво. Македонија блокира, објави отворен повик до Македонија бойкотира и до сите структури да се обединиме. Тоа го има на интернет, отворени писма. Не реагираат тие околу Тодор Петров собрани. Зошто? Зашто држат тезга? Тезгата е онаа бина. Која плати бината вчера? Кој ги плати автобусите? Треба ли да знае македонскиот народ кој стои позади све ова? Како ти го подржи народот ова ако се крие се? Ако некој бара одговори, прашање поставува. Кој имаше обезбедување таму? Зошто беше обезбедувањето? Па нели сме сите македонци? ПВР кој беше обезбедувањето на Груевски било, не знам, не знам, не знам, не знам. Добро, ајде. Јас не сум битен. Добро, ајде сега пауза за реклами, па продолжуваме со емисијата. Почитувани гледачи, продолжуваме со денешното издание на ТВ Дуелот Самовистина. Наши вечерашни гости, новинарот Зоран Иванов и Филип Петровски, представник на кампусот Бойкотирам и на демократската фракција на ВМРО-ДПМНЕ. Господине Петровски, во овој дел од емисијата само ще да најавам дека Канал 5 телевизија од вчера има новинар во Будимпешта, цела новинарска екипа. Во текот на емисијата ќе имаме вклучување со нашиот Александар Видиновски за тоа што ново се случува таму, иако се разбира, информиравме во сите информативни изданија. Господин Петровски, дали за вас беше очекуван потекот што го направи поранешниот премиер и екс-лидер на ВМРО-ДПМНЕ Груевски? Не. Не беше очекувано. Јас ја памтам она изјава, оставете ја Македонија, мене затворете ме, мене судете ме, ја ке поднесам све. И сега се случи сосема обратното. Ми се чини тоа затоа што Груевски знае што го чека. Оти не е тенк проблем две години. Тенк е само отварање. Тоа е како кој играте шах, отворање на партијата. На негово конто има повеќе случаеви и во пет зборевме, нели, зборевме сега за Талир. Талир е во една понапредната фаза. Практично перање на пари, стекнување на имот, замрзнувањето на имотот на партијата. Јас сакам само малку, ако дозволите, да се вратам назад. Груевски во Пржино го прифати СЈО, а СЈО го направи ова. Она што мене ме интересира е зошто изврши политичко самоубиство со Пржино и единствен одговор до кој што можам логично да дојдам е дека во разговорите кои што ги поседува СЈО, има многу работи кои што не смее или не треба да ги чуе македонската јавност. Ја не знам што е тоа, но во ситуација кога имате мнозинство во парламентот да прифатите едно вакво делегитимирање кое што доведе до осуда и до бегство и барање за азил,
За мене покажува дека во позадина кој знае што има. Сега гледате се отвараат и други случаи, империја, има нови притвори. Се плашам дека е доведена во прашање мојата партија. Апсолутно не знам што правеле моќниците во нашата партија за да на ваков начин, во ваква надолна линија за нас се движат работиве. Растурена пратеничка група, уапсени првенци, избегани и со политички азили. Кој знае докаде ќе оди ова? Се разбира, дел од нас сметаме дека има и политички монтировки. Меѓутоа, кога ги слушате разговорите, мислам дека остават многу мал простор да мислите дека има и поинаква можност. А Петровски, сметате, ако не беше формирано СЈО, дека Груевски ќе избегнеше од соочување со, еве, да речеме, овие индиции, пак ќе речеме, за тенк имаме правосудна пресуда, меѓутоа другите се индиции во другите дела, нели, што му се ставаат на товар. Се е преку разговорите реконструирано. Значи, разговорите се почеток и после се фаќаат деловите, се составува приказната и потоа се гони. Еве, како гледате вие на тие разговори? Страшни ли работи се кажале внатре? Дел слушнавме во јавноста. Тие што сум ги слушнал, за мене се страшни. Јас да бидам... Од аспект дека се правило, не знам, криминал, да бидам искрен, корупција... Да бидам искрен, која беше борбата, која се објавија прв пат во време на Шарената револуција 2015-16, не ги слушав разговорите. Имавме ние една таква идеолошка одбојност, дека ете, не знам, нешто ни се прави што не е фер, коректно или не знам што, и дека се сечени, лепени и монтирани. Меѓутоа, победи кај мене желбата да истражувам, да дознам и почнав да ги слушам. И тоа што го слушам, мене не ми се допаѓа. А предпоставувавте дека така да се практикува власта, господин Петровски? Како мислите? Па дали предпоставувавте додека не беа излезени, значи овие, дека на тој начин се не ви кажува некои потези во јавноста, не знам, еве што велите вие, си има мрежа на истражувачи на. Па знаете зашто ја велам дека политиката треба се води транспарентно и без византиски игри и позади кулиси. Меѓу другото и заради ова, првпат дознал дека партијата има 100 имоти, на 100 имотни листови. Првпат дознал дека ова лето стану кисела вода продала партијата. Значи, све некој утесен круг врши, прави, завршува работи, а членството нема појма. Членството го ставаат во автобуси и иди на снег, иди на дожд, иди протестирај, зимај сендвичи, не зимај, гладен, уморен, вози се цел ден. Тие луѓе од Ресени, од Битола, цел ден се возеа наму и натаму вчера. А ние имаме 100 имоти. Се, јас сакам да знам како е тоа направено. И треба да знае и јавноста. Не смее да има тајна. Ако има некој стан, СДСМ, ДУИ или ВМРО, треба се знае. Башка што е незаконски, башка што од после кога го разгледував случајот во детали, практично е недозволено според законот за политички партии тоа. И после сватив зошто е замрзнат имотот. Имотот е замрзнат затоа што овие виделе од СЈО дека некој го отуѓува и затоа им ставија забрана. Оти летоска... Како можност да не се отуѓи, да? Ма јас не знаев дека е продаден стан ова лето во Кисела вода. И верувам дека 90% од гледачите не знае дека ВМРО продало стан летово во Кисела вода. Добро, јас тоа мора да биде јавна информација. Сигурно ќе биде, предпоставувам дека ќе биде. Како што е јавна информација трошењето на буџетот во државата, вие како новинар можете да прашате било која институција како се потрошени парите, каде се употребени и така, партиите и... треба да одговараат јавно. Ако се прашаат, значи, не смее да има финансиска завршна сметка на партија затворена и никој да не ја знае. Мора да се знае. А досега им се кажуваше ли на ВМРО, се ваш ве прашувам бидејќи сте од ВМРО? Значи, ја не можам да предпоставам. Сега, според овие случаи, за мене се шири една огромна слика, која што мислам дека е пресликана и во ДУИ, и во СДСМ и секаде. Дека буквално постои еден паралелен свет на моќ, кој што е извлечен од државните структури, во партиските структури, од каде што државата, како механизам, заробен од рак, ја убива државата. И тоа мора да се расчисти. Видиме натаму и нели структурите
правосудните органи како со тоа ќе се решат. Господине Иванов, јас ќе ве прашам истиве горе-доле прашања за тоа дали беше очекуван потегот на Груевски за вас, како би го искоментирале. Меѓутоа, најнапред со слика и збор се селиме во Будимпешта, таму е нашиот Александар Видиновски. Видиновски, доколку се слушаме, еве што ново и што се случува во унгарската метропола, сите очи и уши се вперени последнава недела таму или 5-6 дена откако дознавме дека нели експремиерот е во Будимпешта со доставено барање за азил, повели. Па денеска можевме од лице место да се увериме дека унгарското политичко општество е длабоко поделено. Тоа се види и по денешната расправа во парламентот, како што го нарекуваат скандалот со македонскиот екс-премиер Никола Груевски. Таа политичка битка денеска се префрли на едно ново ниво, а тоа е правно ниво, имајќи во предвид дека еден пратеник, независен пратеник, поранешен партнер практично на Виктор Орбан, поднесе кривична пријава до унгарското јавно обвинителство за непознат сторител во однос на криумчарење на мигранти и азиланти. Тоа секако се однесува на Никола Груевски. Сега е за очекување унгарското јавно обвинителство по ово постапувајќи по оваа пријава во наредниве денови да ги прибере сите можни докази и да утврди или да отфрли директна вмешаност на унгарските власти кои што се предпоставува или има сомнежи дека го помогнале успешното бегство на Никола Груевски од Македонија преку Албанија, Црна Гора, Србија, па тука во Унгарија. Е интересно денеска беше да се види на зградата на унгарскиот премиер еден банер на кој што имаше слика од Никола Груевски и под него пишуваше VIP мигрант. Секако на овој начин сакаше албанската опозиција да ја обвини власта дека го заштитува практично поранешниот македонски премиер. Што се однесува до барањето за азил, веќе известувавме дека Македонија и Унгарија немаат подпишано договор за размена на лица кои што се бараат по потерница или кои што се правосилно осудени во двете земји, така што процедурите тука сега за Груевски за барање азил ќе траат чином околу 60 на дена. Различни се информациите, некои велат дека тој азил ќе му биде дозволен, некои викаат дека не. Меѓутоа, можеме одовде од лице место да потврдиме дека се неточни информациите кои што изминати ве два дена кружа пред се во македонските и регионалните медиуми, а тоа е дека поранешниот македонски премиер веќе има практично напуштено Унгарија, дека се наоѓа на трета земја, сепак, а од добро информирани извори за Канал 5 велат дека тој се уште е тука и дека засега немал личен контакт со Виктор Орбан. Опозицијата се сомнева дека тие двајца комуницираат по други канали, меѓутоа лично тие двајца се уште се немаат сретнато, меѓутоа потврдуваат дека се наоѓа на засега непозната локација во Будимпешта. Како и да е ова интересна тема, се нарекува тука скандал, како и кај нас власти опозицијата имаат жолчни дискусии за многу теми. Ова со Никола Груевски исто така еве ќе кажам им се погоди на опозицијата на еден начин, барем тоа денеска можевме да го видиме, да се обидени и силно да тргне. Да, повели. Може ли едно прашање или до заврши си ја мислата да не те прекинувам? Не, повели Мира. Добро, дали еве ти денес имаш и разговори и контакти со представници на опозицијата во Унгарија? Дали сметаш дека што велат нивните информации, толку ли е силна поддршката на Орбан кон Груевски или пак како се развиле тие релации до степенете и Орбан да си го става личниот кредибилитет, како да кажам, и во европски рамки меѓу партиите ВМРО-ДПМНЕ и неговата Фидес во Унгарија? Так, што велат информациите, така, што вели опозицијата? Па тие вилат дека помеѓу овие двајца политичари и помеѓу двете партии и партијата ВМРО-ДПМНЕ, чиј поранешен лидер беше Никола Груевски, има длабоки идеолошки, меѓутоа и бизнис интереси, велат дека во минатото многу често можеше да се види дека владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, значи тогашната влада и владата предводена од Орбан, многу често заедно и координирано настапува на теми кои што беа од заеднички интерес. Тука се споменува и она акција Стоп операција Сорос, каде што практично Груевски на почнувајќи таа акција во Македонија бил како ветер во едрата на слична таква акција која што се планирала и во Унгарија. Не е изненадување, тие сметат дека овие двајца политичари имаат и блиски односи
еве да кажам, накачени на повисок ниво, значи лични и пријателски односи, така што велат дека не е многу изненадување што Виктор Орбан и неговата влада влегаа во ваков рискантен потек, како што велат, они се сомневаат дека тие се главните организатори. А за какви бизнис релации се говори, Александар? Имате ли информации? Сакаат ли тоа вака поотворено да го коментираат представниците на опозицијата или сите оние со кои што имавте контакти? Не сака да го коментират, не влегува во толкави детали, меѓутоа сепак тука се збори за начинот на финансирање на определени портали и медиуми кај нас во земјата. Меѓутоа не се споменуваат толку многу детали, меѓутоа како општа констатација дека врските помеѓу овие двајца политичари се на повеќе нивоа, односно идеолошки и бизнис и политички. А јас за сега ти благодарам, ти остануваш таму, ќе ти имаме и во утрешните информативни издания. Како јас ќе ги прашам моите двајца вечерашни гости, Петровски и Иванов, дали може би имате прашање до нашиот колега Видиновски или... Не, немам. Доста исцрпно јави во вестите во 18 часот и сега. Добро, ви благодарам многу, Видиновски. Ти благодарам за ова вклучување. Со нови информации те чекам и во третите вести на канал 5 телевизија и во се разбира во утрешните информативни изданија. Ние продолжуваме со само вистина. Еве, претходно зборувавме за тоа дали беше очекувано или не бегството на Груевски. Јас само пред да ви го поставам тоа прашање вас, Иванов, и како го коментирате, да кажам дека ете Тодор Петров денески на неговиот профил на Facebook страната и сега во коментарите на Самовистина наводите дека не се соочил со тебе Петровски во Самовистина, ги нарече нечесни и подметнување, точно дека ние во петокот му се јавивме на господинот Петров и господинот Јове Кекеновски исто од фракцијата на ВМРО-ДПМНЕ прифатија гостување, меѓутоа господинот Кекеновски рано Сабајлево ми се јави и се извини поради неможноста дека може да гостува затоа што бил со здравствени проблеми, сега ете пред цела јавност да не споменуваме. Господинот Петров не сакаше да прифати други со кои што нели би водел да на самовистина. Да престане да ја лаже јавноста. Добро, кога значи во интерес на вистината... Господин Петров, пошто гледате, како и да е, кога сакате, не беше првенствено за со вас соочување, тоа ако сте е, маш, ние да излезете да збориме за во февруари, за наоружаните да. Луѓе што беа на Бина со вас но, и за тоа како го нарушивте протестот против двојазичноста. Што правевте на 30 септември и што правевте вчера? Со имење и прозвище да ви одговори, не ја ставајте во непријатна ситуација во дителкава. Јас се тоа се појавило. Не. Се јавил во коментарите и заради тоа еве јас споделувам. Меѓутоа господинот Петров значи не сакаше со други соговорници, дури еве беше понудено и со нашиот вечерашен гост Иванов, меѓутоа добро. Продолжуваме што Петровски ја направи сега за ВМРО-ДПМНЕ, него лично го очекуваат и неговите приврзаници или со партици и соборци го очекуваат многу тешки денови времења во битката за ВМРО-ДПМНЕ. Така. Инаку, ако натре не се избори таја битка... Така, многу се коментира што ќе значи бегството на Груевски и за партијата и општо за процесите што се почнат. Говорам за моќта на партијата што ја презентираше како потреба, или Филип Петровски. Ова, дали сум очекувал, не сум очекувал, не знам, не сум размислувал на таа линија. Но факт е дека во Македонија особено, па и во другите држави на Балканот, политиките имаат две генерални определби, или популистички или рационални. Тие рационалните за политичките водства се нерационални. Брзо се гори, многу рационални, ама за јавноста не се радикални потези, штедливи потези и така натаму во овие сиромашни општества, вклучително најмногу и нашево, нели македонско. И политиката на Груевски беше максимално популистичка политика, максимално популистичка. Тој не можеше да даде резултат во крајна линија. Кога тогаш средствата ќе се потрошат, ќе излезат конфликтите на виделина, не можете вие да го сервисирате општеството со лаги и со лажни ветувања цело време, се трошеа пари на други работи, он се бавеше со себе, со својот хедонизам, можеби со хедонизмот на своите околу. Ова што Петровски ги спомна разговорите таму, има фрапантни мисли реченици, просто човек да не верува кој тоа ни е водил државата, нели? Цела среќа што, широката би... јавност беше убедена во тоа дека тоа се карактери на луѓе, на кои мене сега не ми е јасно зошто медиумите, вклучително нели еве и највлијателните телевизии им дават толку простор да ни држат такви предавања, а го видовме нивниот морален лик и кредибилитет го слушнавме, да ни држат предавања за морал, за етика,
за помирувања. Мене тоа ми е несватливо, кои се тие уредувачки политики. Од друга страна, мене ми е многу јасно дека медиумите се гладни и жедни. Но да не заборавиме дека и премиерот функција, повика на помирување од Собранската говорница. Не мислам на такво помирување. Да. Помирување на карактери луѓе кои нанесоа зло на многу други луѓе. Нели? Тука расположението меѓу граѓаните и кон оваа власт, токму од тој тип на простори, на тој тип на личности, од шарените револуции наваму е многу разочарувачко. Ќе треба малку време да помине и таа болка, како ова што поминува кај мнозинството македонци со договорот. Исто така е болка и повредени сме сите, но правиме компромис за да не ни се случува, да малку заличиме европски и проевропски, да не ни се случува ова што ни се случува. Да не заборавиме секако дека тоа се компромисите. Сакам да кажам дека целата политика, еве сега и актуелнава. Разочарувањето кај сите што се појавија во јавноста, мислам, до сега во Канал 5 не е мало и не... Ма и дима, ние како телевизиска публика тоа го сакаме, сакаме да го видиме. И сакат да види јавноста бара. Значи, но јавноста, реагирањето на јавноста е дека главни звезди практично телевизијски станаат тие личности кои... Па не би рекла дека од тој аспект дека се главни звезди, нека е слушнат јавноста, нека е слушне нивната вистина, бидејќи колку луѓе, колку вистини... Сигурно, јас сум за тоа, многу е битно како се новинарите подготвени да ги разоткријат до крај. Точно, да, нека видат Мирјана, каде е револтот, дека тоа оркестрирано, наеднаш, во некој медиум им се отвораат широко вратите. Добро. Тоа, значи, сите што малку се разбираат и што прават анализи, знаат дека ова е оркестрирано, режирано и дека се оди во некој правец. Само да завршам, немам ништо против. Ако цената што треба се плати е конечно да се цивилизира ово обштество, да тргне натаму, да се европизира, може тоа цената што мора да не заборавиме дека сите тие помалку не ги испоголтаме. Така што се појавија во јавноста, рекоа дека се изненадени помалку и не очекувале дека ќе се случи бегство на екс премиерот и лидерот, се чувствуваат дека се некако оставени на ветрометина, на цедило. За тој човек, само да додадам, бидејќи ме праша директно, генерации ова со години, цела декада, некои луѓе прибрзаници негови вени сечеа, го тетовираа. Добро, да, има тој, снимки, гледаме. Значи, мислам, се покажа дека него, собствената кожа му е помила, подрага, дека удобниот живот му е помил, отколку татковината за која пред да замине, пред да ја напушти Македонија, рече дека јас сум Македонија, ако треба ќе... Нели ке гнијам во затвор. Тој сега во последниот статус на Facebook рече дека за каузата нема, значи и натаму ќе работи за каузата. Се вака од Тенерифе и ја можам тоа да го кажам, нели? Добро, не е во Тенерифе, меѓутоа е во Будимпешта, еве според последните потврди од македонското министерство за внатрешни работи што ги добило, нели, тие информации во како потврда од како да кажам институцијата што е налогна на МВР во Будимпешта. Петровски, може ли, еве, и слушаме и уште ова последно прашање за Груевски и за бегството, слушаме, нели, можност дека тоа било договорен дил меѓу власта и Груевски, со цел да се, условно речено, тргне на страна. Некои велат договорен, некои велат дека е може би и дел или дил на некои поголеми сили и центри на мојк, па се спомнуваше влијание сад Русија, дека го имаат условно речено дислоцирано, тргнато на страна. Еве и во поглед на ова што велите дека имало многу информации во тие прислушувани разговори кои што не требало да дојдат до јавноста. Дали сметате, еве, Петровски, дека се слушнале работи што не требало да се слушнат? И може би од некои луѓе што се повикани да ги преслушуваат разговорите? Од безбедносен аспект, може би. Очигледно е дека комуникациите кои што ги имаме во општество не се безбедни. Очигледно е дека се она што го користиме како дигитален простор може да се следи, да се копира, да се умножува, да се дистрибуира меѓу структури, меѓу тајни служби и така натаму. Така, малку е чудовидувачки дека во цело ова ние, целиот овој галиматијас, се разбудивме дека тој веќе стигнал таму, а бил организиран да влезе во Албанија, па го чекала дипломатска кола, па го пренела, па една друга граница, трета, четврта и така натаму. Тоа индицира дека може да има некаква посериозна структура која што го
направила ова. Добра координација на службите на Унгарија, нели на дипломатските представништва во овие. А за такво нешто да се направи треба повеќе време. И такво нешто е многу потешко да го сокриеш да не го пресретнат американците или русите. Е сега, јас што мислам дека ќе се случи и ги користам ли, овие емисии како бидејќи веќе немаме ни медиуми на хартија, нели тие беа едно време основен извор за историски информации и при истражување, сега се преселија во емисии онлайн на YouTube и на канали кои што запазуваат видео содржини. А тие се за кои емисии зборувате? За овие ваши емисии, каде што сум кажувал многу работи кои што за жал или за среќа се потврдија или може да бидат прегледани, па да видиме кај сме биле во одреден во одредена историска отсечка. Е сега што мислам ја дека ќе се случи. Во меѓувреме ќе го осудат уште по-драконски за повеќе случаи кои што се пред него. Ќе ја демонтираат партијата, партијата е во сериозна опасност. Оти на некој начин сега има потврда дека нели тоа што се правило на вистина се правило. Миле и Кирил Божиновски се веќе во притвор и веројатно нема ни да излезат од таму, директно ќе ги спроведат во затвор. Тоа се некогашен генерален секретар, некогашна десна рака на Груевски. Но е партијата на ЕУ Македонска платформа. Чекайте, ако Гордана е осудена, напаци и други да бидат осудени, дел од пратениците се умешани во овие истраги околу Талер и така натаму. Значи, прилично една комплексна и компромитирачка ситуација за партијата. Но во отсутство на главниот столб Груевски, многу полесно може да ги отворат и да ги завршат тие работи, затоа што на некој начин може да кажете, еве, он докаже дека е виновен и избега. Груевски се уште представуваше главен столб? Па да. Да, Груевски е главниот столб за местењето на Конгресот во Валандово, тоа сум го кажал 10 пати тука и ќе го повторувам секоја наредна емисија. Тоа беше нелегитимен конгрес по негова желба, затоа што сметаа дека некогашниот трет избор за енергетика на конкурсот во владата, бидејќи он си ги селеше луѓето од кабинетот во влада во врвот на ВМРО. Имаше обратна процедура, затоа што таму си ги запознаваше и тие што му одговараа по линија на послушништво, ги преселуваше и им даваше моќ во партијата. Ја тие работи добро ги знам. И добро знам кој е сегашниот лидер и дека он беше буквално донесен вака во раце и ставен на пиедестал. И затоа велам, отсутството на главниот столб ќе ја доведува партијата во многу сериозна опасност. А ако сагате, Мисковски само ги имитира начините на кои што Груевски ја водеше политиката. Еден пример. На 27 април лани Груевски беше во Виена. Вчера на протестот Мисковски беше, не знам, во Битола. Значи, они не се тука кога нешто се случува и према тоа немаат вина. Но вината се докажува, како што реков, преку електронската комуникација, која што сега веќе ние имаме и државна агенција, која што има право да ги следи на сите можни начини од тоа да создава... Но не незаконски, како што претходно се случува. Па многу е лесно сега вие да најдете обвинител и судија, кој што ќе овласти некого да... Еве, Филип Петровски е сумнителен дека, како што зборат по град новинари близки до власта, Филип Петровски е руски шпион и... А, значи, он соработува таму, ај сега да го ставиме на обсервација. И готово. Вие немате приватност. Така што сите овие работи може да ги пресретнуваат. А, да се вратам на прашањето, партијата е во сериозна опасност и ради тоа јас сум многу загрижен. Бидејќи на крај ќе се случи да го екстрадираат со лисици и да го донесат. Еве тоа сакав на долгогодишна казна. Така, тоа сакав следното прашање до Иванов, дали сметате Иванов дека би бил екстрадиран еве со цела оваа поддршка условно речено од Јас не сакам да, искрено не сакам да гатам и да претпоставам што ќе се случи бидејќи ние ги немаме информациите. Што знаеме во какви се кабинети, какви се планови не се прават, ако се тие од глобални размери. Нели, имат стратегиски интереси големите сили, помалите и така натаму. Во отсутство на официјални информации, нели, од страна на нашите истражни органи? Факт е дека изостана очекуваната реакција и на Брисел и на Вашингтон во однос на... Имаше од Брисел, од Вашингтон, имаше Стејт департментот, кој што му се обреќа директно до Орбан. Но ја немаше, го немаше тој интензитет за многу посетни работи, интензитетот на реакциите биле многу поголеми. Нели? Сега со една изјава на портпаролот, со една изјава на еден комесар дека и со едно сообщение на следите и така натаму и така натаму. Точно е дека Орбан прибра човек кој не треба да биде според стандардите на Европска унија таму, поради своето минато и поради обвинение и така натаму. Како ќе се справи сега Брисел со Груевски во
во Унгарија. Ке видиме дали ќе остане таму или Орбан ќе бара канал или е веќе договорен да оди во некоја трета земја. Можеме да претпоставиме во кој. Но ова што Петровски го говори за ВМРО-ДПМН, дека е тоа заговор против ВМРО-ДПМН, со таа теза не можам да се согласам. ВМРО не е било каква партија која може едноставно... Не реков дека е заговор? Отприлика може лошо да разбра, се извинува. Значи, која може туку така, нели да се... Не рече, после ова ВМРО би се... Значи, оставено е поотворено за да се довари со случаевите и да го демонтират. Факт е дека Груевски може да биде и внатрешно политички, и во рамките на Брисел и на Вашингтон употребен како алатка за да се реализира ова што е стратегиски интерес и на големите сили и на Македонија, генерално како опција. И тоа може да биде добра варијанта. Луѓето се нормално разочарани, нели? Ако некој 10 години спроведувал некоја политика која резултираше со крах на таа политика, од, не знам, финансиски, од корупција, од непотизам, од партизација на институции и така натаму, тоа е епилогот е, нели, очарени револуции, надеж и така натаму, епилогот што е? Никому ништо. Тука се луѓето разочарени. Но ако тоа никому ништо е, со некоја цел за Македонија конечно да исчекори, може, како што реков пред малку, таа кнедла може да се го... Греѓаните очекуваат одговорните и да одговарат, така, и најмногу во оној дел, ако тврдењата, нели, на актуелната власт, на предходна опозиција, беа дека се одлиле милиарди евра од земјава. Доктор Петровски ми префали дека сум изјавил дека ние не сме правна држава. Јас сега, при крај на мисијата, ќе повторам дека... Се извинувам, кој би забележал? Соговорникот. Ја и сега ќе кажам дека ние не сме правна држава, дека се уште сме многу политичка држава. Но ако е тоа исто така цената што мора да платиме за конечно да станеме правна држава, поддржувам процеси да одат што побрзо. Ама за сега за овој период, а претходно не одговара. Во сите развојни периоди има и револуции, еволуции во поинаква смисла на зборот, мислам револуции, не на овие бунтови. Така што ова е тој револуционерен период, каде што малку се подмижува за правото, нели? Се прават компромиси непринципиелни, може и Груевски еден од тие компромиси, не знам, ќе видиме, ќе покаже времето, затоа не сакам сега да гатам, но ако е тоа цената што Македонија треба да плати, ако е тоа амнестија некаква во некоја форма за некого, за кој исто така луѓето се револтирани и на улица кога разговараш и по социјалните мрежи така натаму, не, со ништо не се согласувам од тој тип, но јас велам, ако нешто е за нешто, нели како е кад, секое зло за добро. Ако е тоа зло за добро, чекајте малку. Јас би сакал тука да изразам несогласување, принципиелно несогласување. Вие имате луѓе во притвор за 27 април. Добро знаеме дека македонските патриотски друштва, здруженија МПЗИња, ги формираше во МРО-ДПМН. Ја точно знам и кој човек. Значи, индикациите покажуваат дека на тие луѓе им биле дадени во МРО-ДПМН. Кога биле формирани пред 27 април, една година предходно беа. Јас не лоцирав кој би бил и колку ќе биде амнестиран. Тоа нека си решат таму, си има пратеници, си има политички партии, си има политички субјекти. Затоа сакам да кажам мој став. Нека се договорат. Што се надевам дека ќе има влијание како притисок на јавното мислење. Не, Петровски, немојте мене за да ми објаснувате за тоа. Објавет на јавност. Па ете на јавност. Значи, во вас гледам, вие сте ми соговорник. Вие имате да збориме сега за некој компромис дека службите го пуштиле да избега и да побара азил, додека луѓе скапуваат во притвор, кои што беа влезени на 27 април, а добар дел ми се чини дека не ни знаја зошто влегов. И јас беа во собранието и јас немав политичка агенда. Значи, влегов, затоа што беше создадена слика дека ќе има државен удар кој што треба да се спречи. Е сега, за мене е неприфатливо двоја наршен. Вие влеговте да го спречите државниот удар? Да. Значи, ние имавме основни сознание дека Талја Џафери не е изберен со 61 глас и дека на сила се презима власта. Сега више во меѓувреме во година и пол наредни произлегуваат други агенди и се отвараат нели случаевите комуникациите, истраги и така натаму, се покажува дека имало една паралелна магистрала која што не сме ја знаеле. И дел од луѓето за тоа се доведени. Само треба само да кажам дека уште 4 минути имаме до емисијава за да завршуваме, затоа сакав не за тоа, него сакав еве таа тема и ова што сега се зборува, значи, за помирување и закон да, за амнестија што ќе има. Мислам дека е многу важно. Тоа тело за помирување, мислам дека е многу важно да се има една блага нота кон луѓето кои што може би биле заведени,
и мислам дека биле заведени. Вие знаете дека и после Илинденско востание имало обшта амнестија на учесниците во востанието. Значи, вие би поддржале еден условно речено закон, знаете, како што би го предложило телово за помирување? Знаете што е за мене предлог, проблем? Предлог закон за амнестија. За мене е проблем што се врши трговија. Они сега нудат закон, ама за да се промени уставот. Тоа е за мене неприфатливо. Ставот на ВМРО да помене дека е заради поравнување ке се случало со таков еден предлог закон. Да се смени името, да се прифати преспонскиот договор. И вие сте на да тој став? Не, ја не сум на тој став. Јас мислам дека неовисно од сите случувања треба да се амнестираат луѓево. Мислам дека доволно тврда казна излежа, имаат закани дел од нив дека ќе бидат доживотно осудени. Мислам дека треба државата биде блага, не верувам дека ќе го повтора тоа повтор пат. Но не да се тргува на тасот на вагата дека треба да се промени името, овие одбегнатите 8 да гласат, а за возврат да има едно помирување. Значи се создава еден пакет кој што мора да биде одвоен, исто како што се правеше пакети со референдумското прашање. Но дали тоа, нели значи тоа девастирање на правото, на правдата, не, на правораздавањето? Не. Добро, еве, Иванов, повелете, имахме амнестија 2001, Филип Петровски спомна и 1903, не знам. Амнестија имало и Кима и натаму. Ова што се случи на 27 лани, беа повредени физички многу луѓе и психички, измалтретирање, претеници, народни избраници и така натаму. Мислам дека е многу битно нивниот глас, нивното простување да се слушне, ако има простување. Ако нема простување, ќе им биде тешко на законодавците кои тоа ќе го носат. Јас не сум бил таму за да бидам нели повреден, па јас да бидам повреден. Еве околу простувањето, вие еве споменавте дека неколку ликови се прошетале по телевизиите, се на кого мислевте на интервјуата што ги имаше? На сите што беа во извршната власт, на сите интервјуа. Јас не зборам за зошто тие луѓе дошле на телевизија и треба да дојдат. Убаво, публиката ги сака да ги види сега, да слушнат некој нивно мислење. Алудирате на интервјуто на Гордана Енкуловска, на Јана Кирски? Алудирам на сите тие, да, што се сега по судски процеси. Но тоа се случи во неколку дена. Еве, уште се случува. Значи, еден наплив. Затоа велам, тоа е оркестрирана работа и медиумите се вклучени во таа помирувачка функција и така натаму. Велам, ако е тоа така, ако е тоа општествено и меѓу властта е меѓу опозицијата, меѓу СДС, меѓу ВМРО, ако има една политичка согласност, малку тешко тоа поминува сега кај граѓаните, кај народот, но и тие ќе голтнат, како и ја што исто така се обидам да голтнам неколку кредли, ако тие процеси донесат нешто веќе утре подобро за Република Македонија. Во таа смисла, поддржувам такви процеси. Петровски, вие рековте дека не се согласувате во оној дел, ако е направен пазар. Да се така прави пазар со промената на уставното име и се она што доаѓа, затоа што кога се потпиша грчкиот договор, во една прилика да, на овие ваши настапи, иако имате и се соочувате со остри критики во јавноста, зошто одите баш дома на 8-те, односно 7-те пратеници од ВМРО-ДПМН, е зошто пред семејните кујки, зошто тоа не го направите пред собранија или кога, го правиме, бидејќи они се пратеници, тоа го направиле, да, од позиција на пратеник, да, не го направиле како граѓани. Ние се знаеме лично, крсте ме, да, покани внатре. Добро, бевте внатре. Арнаудов ме покани внатре, Сашо ме покани, не прифатив да влезам затоа што беше безобразен и така натаму. Но суштината е следна. Вие им отидовте дома, не беше безобразни. Не, не. Пред деца, да, ги малтретирате, им викате, да, пред соседи. Ние ги малтретираме. Не, извинете. Они нас не малтретират. Тој бил безобразен, немојте. Они нас не малтретират со тоа што немаат мандат, Филип, да го променат уставното име. Не, ама немојте, не, значи, па, дојди кај мене дома да те видам така, да, да ми ќе дојдам. Ајде, те молам, да сте пратени сега вечера. И да ми го менувате името, ќе ви дојдам. И ќе дојдам да почува полиција. Завршена е емисијата. Ама демократски ќе протестирам. Не, не, ќе дојдам демократски, да се дојдиш кек. Уште подобро. Не, насилнички, не, не. Се слушна и неубави, неубави термини. Само околу колешки Мирјана. Само околу. Пак ме прекинав, ја моментот. Ајде, уште една минутка, ќе ви дадам време толку, бидејќи завршена. Уште една шокола што Петровски вели околу пазарот, но дека се прави, не, да, пазар се прави. Ја не велам дека нема со пазар. Со историски он е Петровски бил и пратеник и политичар цел живот, да, нели, ако е млад, има 20 годишно искуство и повеќе во политиката. Значи ги знае тие пазари, бил сведок, може би учествувал, не знам. Во разни пазари, во разни политички пазари, гласови, општини, така натаму. Но факт е дека во неговата партија, потпредседателна партија, нели, кој не е пратеник, не е уценуван, се изјасни дека на Македонија мора да се интегрира шо поврз. На кого мислите? Подпредседател на партијата, на граначалникот на Кавадарци.
на Митко Јанчев. Значи, нема да го коментирам Јанчев. Не, не, сакам да ви кажам. Не сакам да го коментирам. Нечесно, извинен изразот на секој, заради пазар се тие луѓе. Па немајте така. Пазаре. Може тие решиле да се отргнат од ставот генерален на партијата и речат не, ние ќе помогне. Јас ви тврдам дека тие 10 луѓе, не зборам за нивното минато кај некој од нив. Партијата немала никаков став. Не знам. Тие 10 луѓе ќе бидат утре многу лесно ќе бидат корифеите на промените позитивни за Република Македонија. Бидејќи уништувањето на Македонија и бришењето на уставното име никогаш нема да бидат корифеи. За напредокот на Македонија. Не, Македонија нема нити да напредува, нити ќе помине договорот во Грција, нити ќе влеземе во Европска унија, нити ова све што се сервира како флоскула. Вие го направивте, немате преврзаници, дали не гледате? Решите. Немате преврзаниците, се покажа на 30 септември. Знаете што? Ова што вие го кажувате, го нападнавте ВМРО дека развивало една медиумска перење у време на Груевски. Сега се случува. Па сега истото се случува само од СДСМ. Добро, оке, ако е така, нека. Епа не треба да го добивате. Сега викате дека они го припремаат јавното мислење. Не, не, не. Ајде уште ова околу влегувањето по домови, односно одење по домови. И за безобразлук ве обвинија. И тоа мора да знаете по социјалните медиуми. Не, не, видете, фейк нјуз. Некому додите ден или дома. Фейк нјуз не. Видео материјал, што сум кажал? Па мене ќе ме собереш обвинителство. Што и нудите на Македонија, Петровски? Втора емисија. Иванов, нека да се слушате дека кривична пријава имате. Сега ме прашува Мирјана, ме прашувате вие. Зашто унакрсно ли сум на... Што и нудите на Република Македонија? На Република Македонија? Не сте за договор, не сте за НАТО, не сте за Европска унија. Зашто сте? Ама вие пак ми импутирате. Значи, имаат граѓаните можност да ги гледате емисиите на YouTube. Сум кажал и за Европска унија став, и за НАТО став, и за грчкиот договор став. Сега што е. И тие не се како вас, истите се ставови што сум ги кажал претходно. Потрудете се погледнете. Не, не, не 903-та, 2018-та. Меѓутоа мора да има релација со 903-та. Ние не паднавме од небо. Па има не паднавме од Марс тука. Има имаме корења. Добро, епа се бришат сега тие корења. Не, сега немојте да се однесувате како мала историја, не може да се избриша. Иванов, ви благодарам што бевте дел од денешното издание. Не, има и комисија за бришење на историјата и тука грешите. И тој што ја води академикот историјата, вели треба како помала нација ние да наведнеме глава. Што е исто скандал. Историјата се факти, не може никој да ги промени. Ви благодарам. Човек кој што е примен во Ману со пристапна беседа кај што вели дека македонци доброволно се исламизираат. Не знам за вие ако не знаете, јас знам. Не, драги, јас не знам. Академик драги. Но факт е дека не е точно дека се бришала историја. Историја едноставно не може да избришиш. И да сакаш, таа е историја, се случило и крај. Тоа во стани. Уште едно може? Илинденското во стани. Се одржали Илинденското во стани само во Крушево или и во Невеска? Добро и. Невеска каде? Во Егејска Македонија? И што? Па ние не го учевме Невеска, како деца го избриша од учи блисте. Па зошто да не го учиме тоа? Зошто не учевме за Ченто? Зошто не учевме за Чакаларов? Тоа е идеологизација и бришење на сеќавање на еден народ. Да ги поставеше кога беше пратеник и беше супер. Па ние го исправавме тоа. Да, го исправавме тоа. Се сеќавам. Епа, погледнете ги емисиите. Добро, ја може би до годините, веќе сте во да, подобра возраст. Не, не би требало. А како и да е, ви благодарам. Не, тоа е комплимент, ви благодарам. Да. Ви благодарам што бевте дел од Самовистина и што споделивте еве ставови и размислувања за актуелните теми кои што нели ја интересираат јавноста. Благодарност до гледачите за вниманието со кое не следеа. Довидување.